Наместо само една лента со так на патарините да има три до четири. Ова се идните планови на јавното претпријатие за државни патишта со цел да нема застој на патарините и протокот на возила да биде побрз. Директорот Коце Трајановски денеска од Штип посочи дека се прават напори тагот да се плаќа со трансакциска картичка, која нема да мора да се надополнува на одредени места. А воедно разговараме и сме во комуникација и со соседните држави за начинот на плаќање да се промени, на начинот на плаќање на патарините, да се промени и во Република Македонија, така да ако сега имаме една лента со тагови од вкупно пет, се трудиме да има три до четири со тагови, а само една да остане без тагови и при тоа наплаќањето на тие тагови да биде со нашите трансакциски картички, оние кои што секојдневно ги употребуваме, врзано тагот со него, да не морате да го дополнувате на, не знам, дали на патарини, дали на одредени места кои што се предвидени за тоа. Така да со тоа сметаме дека ќе допринесеме за многу побрзо движење и помал застој на патарините. Разговорите се во тек и со соседните држави и, како што посочи Трајановски, движењето ќе биде многу полесно и побрзо. Она што веќе се практикува во странство да почне да се применува и во нашата држава е заложбата на ова јавно претпријатие.